По 40 години темелно се реновираат просториите на Центарот за јавно здравје во Штип. За целиот овој период таму ништо не е променето, поради што дефекти, неред и граѓански турканици имаше постојано. Веќе се отпочнати активности за приближување на нашиот центар до современите центри за јавно здравје, со добивање на нов лик и удобност на пациентите додека чекаат. Просторот наскоро ќе биде реновиран и адаптиран на новите потреби. Ќе се преуредува интериерот и други зафати за да имаме задоволни пациенти. Исто така, за неполни два месеца од моето именување за ВД директор, во консултација со вработените на Центарот во јавно здравје Штип, со нивните предлози и идеи, направивме реорганизација на центарот со цел долгите редици и долгото чекање на пациентите да стане минато. Центарот за јавно здравје е институција каде што дневно поминуваат најмалку 100 граѓани по различни потреби. Граѓаните доаѓаат по различни микробиолошки анализи. Ние се трудиме максимално да излеземе во пресрет и навремено да го издадеме резултат што е потребно за нивното испитување. Исто така, во наредниот период планираме, освен инвестиции во нова современа медицинска опрема во лабораторијата, веќе се работи и на нова веб страна со која што медиумите и граѓаните ќе бидат информирани за сите активности и процеси во Центарот за јавно здравје Штип. Новиот изглед на овој простор ќе чини 1 милион денари. Ова го овозможивме благодарение на две одговорно општествени компании, како и од сопствени средства. Се обезбедени околу 1 милион денари за инвестиции во Центарот за јавно здравје Штип.